Денеска започнува прославата на македонската светост и љубовта кон историјата и патриотизмот на 19-тиот Космополитски собир Мактеон 2014 во организација на Симеон Иванов Канго. И годинава се очекува да присуствуваат голем број гости од земјава и странство и настап на разни друштва и организации. Прославата започнува вечерва со рок хепенинг, кој ќе се одржи на летната сцена при Центарот за култура Бели мугри, на кој ќе учествуваат повеќе бендови од земјава. Утре, вториот ден од манифестацијата е наменет за фолклористите. Главните збиднувања се закажани за внедела на четврти на локацијата Горно Градче, но поради временските услови оваа година најверојатно ќе бидат одржани кај Дабот во селото Бели. Според агендата на активностите, во 10 часот ќе се одржат спортските натпревари на фалангата со фрлање копје, камен, скокање и други дисциплини. Потоа е предвидена аудио-визуелна илустрација составена од сплет на народни ора, песни и игри и символично палење на огнот на вечноста со рецитал. Поздравот со молитва кон светлината е закажан во 12 часот. Кревање на македонското знаме со химната и обраќање на градоначалникот Ратко Димитровски и овогодишниот кум на прославата Џорџ Атанасовски. Понатаму ќе следува изведба на монодрамата за хероите на професорот Доне Донев. Ораториум ќе имаат професорите Петар Башевски, Стефан Мицов, Тодор Петров, Милан Јовчевски, Исмаил Бојда, Ристо Никовски и поетот Ефтим Клетников. Свештеникот од храмот Свети Великомаченик Георги ќе го освети и благослови соборот Мактеон. Инаку настап ќе имаат културно-уметнички друштва од Прилеп, Македонска каменица, Кочани, Охрид и Штип. Оваа манифестација и годинава финансиски е помогната од повеќе донатори, спонзори и медиумски.